Во ред, благодарам многу, почитувани новинари, почитувани граѓани, почитувани присутни. Денеска промовираме нов модул за електронска евиденција за елективни хируршки интервенции во јавните здравствени установи во нашата држава. На јавен портал ќе бидат достапни листа на закажени елективни хируршки интервенции со јасна, категоризирана на интервенции и стандардизирани правила за внесување и за ажурирање на податоците во системот. Со ова првпат, како држава, воспоставуваме ред и јасен протокол на транспарентен начин да се води електронската евиденција за закажаните интервенции во здравствените институции. Целта е секој пациент да ја добие услугата прв дојден, прв услужен. Како е во моментот ситуацијата? Евиденцијата на елективни хируршки интервенции се води во системот Мој термин преку издавање упат со тип болнички упат за операција, која се издава од специјалист, од хирург, со уникатен број на упат и со сите потребни податоци за типот на операција од листа на хируршки интервенции, како и податоци за пациентот. Меѓутоа, утврдени се следните недостатоци во системот. Прво, упатите не се издаваат веднаш при утврдување на потребата за операција, туку пред самата интервенција. Под два, дел од установите и лекарите користат друг тип на упат, конзервативен третман, за евиденција на пациентите на листата, а лекарите листите ги водат во хартиена форма. И под три, листите на чекање не се редовно прочистувани и од тоа создаваат неточна перцепција за времето на чекање и реалните потреби на пациентите. Резултатот од анализата направена за 2025 година покажуваат значителна разлика помеѓу бројот на реализирани упати, кој што бил 58.648, податок земен од системот Мој термин, и реализирани операции 93.510, исто така податок добиен од установите кои што ние како министерство баравме, што укажува на непочитување на законската обврска за издавање специфичен упат за операција. Што ќе значи овој модул за пациентите кои што денеска го промовираме? Порталот ќе овозможи пребарување и приказ на податоците преку повеќе комбинирани параметри, за да биде користен и за граѓаните и за креаторите на политиките во здравствениот систем. Корисниците на јавниот портал можат да пребаруваат и тоа по следните клучни филтри: специјалност на лекар, хируршка интервенција, јавна здравствена установа, лекар специјалист, број на пациенти кои чекаат, се зема во предвид и закажаните во иднина со посебно означување, ознака во самиот систем. Во однос на овие новини, до јавните здравствени установи кои вршат хируршки интервенции, веќе се испратени поединечни известувања со податоци од спроведената анализа. На установите поединечно исто така им е посочено дали и колку се разликува бројот на извршени интервенции со бројот на реализирани упати за операција во системот Мој термин. На крајот, уште еднаш, сакам да потенцирам дека со оваа новина ја унапредуваме транспарентноста во здравствениот систем, овозможуваме реално мерење на времето на чекање на пациентите, а со тоа и подобро планирање и распределба на ресурсите, кое што ни е од висок приоритет, како и примена на европските практики и стандарди во областа здравство. Ви благодарам многу за вниманието.